Добија на сутама 20 мината собственици на деловен простор во Штипскиот трговски центар ќе почекаат на правда. Иако решенијата за поништување на градежните одобренија се превосилни, од општина ќе велат дека ќе чекаат да заврши управната постапка, тури потоа ќе одлучат дали доградениот и надградениот дел внатре и надвор од трговскиот центар ќе се врива како дивоградба. Од таа одлука ќе зависи и дали некој во општината ќе биде повикан на одговорност што незаконски издал градежно одобрение. Сега ќе оставиме постапката да се тече пред управен суд, да видиме сите медиатори, односно сите засегнати странки во овој процес да се седнат повторно да се договорат и како општина ние сепак излеземе во пресрет да се најде решение. Доколку не се изнеде решение и доколку управниот суд ја потврди одлуката, онда продолжуваме према извршното решение. Собствениците на деловен простор што 5,5 години се бореа со институциите се разочарани од ваквиот став на општината. Сметаат дека веднаш општина Штип треба да ги спроведе во катастерот и да побараат трговскиот да се врати во првобитната состојба. Според нив секое одлагање е спротивно на законот за општа управна постапка. Доколку не бидат отстранети или не се срушат овие дивогради, ќе бидеме принудени повторно да поднесеме нова кривична пријава против новите одговорни лица во општина Штип кои не ги извршуваат службените действија и задачи. Собствениците на деловен простор сметаат дека борбата со градењето на диво е декларативна и некои дивоградби имаат повластен статус. Барат средба со првиот човек на општината, бидејќи се сомневаат дека повторно ќе се повтори истата слика и предметот ќе се одолговлекува, се додека не се донесе новиот закон за легализација на дивоградби, што е во собрание од септември лани.